Денес во вестите на Имнет телевизија ќе гледате. Огромни придобивките од подвижниот рентген апарат во клиничка болница Штип, донација од Јапонија. Денеска во посета на градот беше јапонскиот амбасадор, Торпа Дворок од една година. За еден месец од денеска треба да биде готов патот Крупиште Кочани. Рокот е даден на министерот Бочварски и мора да се почитува, истакна премиерот Ковачевски. Кој кого каде вработил? Непотизам, семејни партиски вработувања искара власта и опозицијата во Штип за вработување во државните институции. Пазарот во Кочани раздвижен, ама побарувачка нема, велат продавачите. Закупувачите пак пазарот е најскап во регионот. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас!